Сръбският свет, барем от Македония, е свет, от кой порано се нарекуваше во Македония Трета армейска област. Таа територија беше малко по-голема од територијата на Република Македонија. Ние во овие 30 години никогаш не успеавме да го демонтираме тој синдром или последиците од таа Трета армейска област. И таа гравитира Република Македонија, Косово во моментов ќе го тргнеме, затоа што освен северниот дел кој служи како повод за пушкарање вербално сега за сега меѓу администрацијата во Белград и во Приштина, потоа Црна Гора со црковното прашање, процентот на политички партии кои се истакнуваат себе си дека се просрпски, и се разбира Република Српска и низиното политичко раководство во лицето на господинот Додик, кој ги доведува во прашање уставните постулати од Дејтонскиот договор. Всушност, философијата на српскиот свят, по това което казвате вие, се инструменти за дестабилизација на няколку соседни држави на Република Србија. Да, и тие по потреба се јавуваат и се појавува супермен господинот Вучич, и тој ги смирува србите во Црна Гора, србите во Босна и Херцеговина, србите на Косово. Нас ни кажува дека многу не сака, но само ова би сакал да подсетам. Истиот тој Вучич, македонската јавност заборава дека само пред неколку години јавноста никогаш не доби одговор што се случи, тој евакуираше цела амбасада на Република Србија во Скопје. Во дипломатијата тоа значи дека следниот ден ќе има војна. Напротив, после неполна седмица, персоналот се врати, но македонската јавност се уште нема одговор добро што толку драматично се случила таа ноќ меѓу македонската какви односи се нарушиле меѓу Македонија и Србија, да председателот Вучич, кој многу не сака, тоа повторно го истакна на Илинден, ние не се променивме, е истата политичка гарнитура и сега на власт. Што драматично се случи таа ноќ? Да даде наредба да се евакуира целата амбасада на Република Србија од Скопје. Тази политическа теза, че Вучич е човека, който гарантира стабилността на Западните Балкани, която повече от 10 години западния свят приемаше като такава, като че или последните послания, които пристигат и от Вашингтон, и от Брюксел, и от Великобритания, са, че те разбират каква опасност за стабилността е Вучич на Балканите. Как ще оцените този нов поглед към политиката на Република Србија? Той самиот најави дека планира да се повлече од политичкиот живот. Истовремено, политичката партија која ја предводи прераснува во народно движење во Република Србија. Интересно. Вучич разбира, че идва краја на неговата политичка кариера. Да ја подсетам, и во Македонија сегашната опозиција при крајот во своето владење јавно објави дека тие веќе ги надминуваат нормалните рамки на политичко функционирање и ќе преминат во народно движење. Значи сите размислуваме исто. Веројатно, тоест моделите се практично исти. Носителот на прераснување на политичка партија во народно движење денеска се одмара на бреговите на Дунав во Република, да, во Будимпешта. Прашањето е сега дали господинот Вучич ќе му прави друштво, затоа што има добри односи и тој со истата влада со која имаше веќе поранешниот премиер на Република Македонија.